сите, добро епизода на Михаил Фул ТВ. Денеска ќе ви покажам како да симнете Hitman тројката и да започнеме. Одите во овој сајт, ќе ви го оставам дескрипција и ќе ви треба уторент. И тој линк ќе ви го оставам за да го симнете и да продолжиме. Овде, кога ќе влезете, бирате која сакате страница. Јас ќе одберам tdtorrentdownloads.me и стегам на него. Ово повеќе не ни треба. И овде влегов и стегам download torrent. Само нека се уклучи убаво. Ето така. И кога ќе стегнеме download torrent, два пати или три пати стегнав, два пати. И кога ќе го симните, стегнав, се извинувам што стегнав два пати. И од кога ќе го ви се симне, тоа пребрзо се симнува, оди тука. Мене ми се симна и го инсталирав. Од кога вас ќе ви се симне, се симнува брзо, се полнува. Не толку брзо, ама така, така. И кога ќе ви се наполни, одите, кликнувате неколку пати тука и кога ќе се уклучува, одите continue. Торентот повеќе не ви треба. И од кога ќе ви се појави ова, одите setup долна црта Hitman 3. Кога ќе влезете во него, одите run, повеќе ова не ви треба, ни ова не ви треба. Еве ја Hitman 3, како е знакчето. И од кога ќе го уклучите сетупот, ќе ви покажам само како да ја инсталирате. Ето така. И одите на овде yes. Ќе го штиклирате ова. И одите options, ако сакате во некоја папка да ви стои, каде што сакате вие. И одите options и овде одбирате папка. Стегате browse. И овде ако сака да ви се појави на десктоп. И јас сакам и затоа ми се појави. И овде не знам што значи тоа. 862 мегабајти. Мегабајтите се многу малце и затоа можат сите да се симнат. И овде кога ќе одберете, одите install. И ќе ви инсталира, ќе ви се инсталира, од кога ќе инсталирате, ќе стегнете finish. Мене ми е инсталирана веќе и затоа не ја инсталирам по втор пат. И од кога ќе инсталирате, кога ќе се појави на екран, ако сакате, или ако не сакате, ќе влезете во папката. Мене ми е на екран и затоа ќе ја уклучам и да ви ја покажам. Ќе снимаме прва мисија од Hitman 3, ама не сега, од друга епизода. Еве, само да се уклучи. Овде ќе стегнеме Enter, ако може. Јас по втор пат играм, ама многу одамна јас ја имам играно. На 5 или 4 години. Не можеме да стегнеме ништо. Ни Enter, ни Space. Само да почекаме да ни се уклучи. Ох, јас си реков, некој дојде позад мене, се извинувам за тоа. Ајде бе, побрзо, многу споро се уклучува, кај некој многу брзо. Еве ја, скоро се уклучи. Ова треба да постане лиљаково. Од два да ни се уклучи. Се извинувам за тоа, многу се извинувам за тоа што се завртев наназад вака. Ајде бе, побрзо, вклучи се. Еве, сега ќе се вклучи. Таму свиркат некои коли. Можеби не се слуша. Enter пак не можеме. Добро, јас ќе исклучам. Сами ќе си видите какво е. Не можам сега, многу споро ми се вклучува. И ви покажав како да симнете и да инсталирате Hitman 3. Тоа е тоа за овој клип. Се гледаме наредниот.